Советот на општина Кавадарци денеска ја одржа 70-тата редовна седница, на која на дневен ред беа 29 материјали, од кои пет беа донесени на лице место на самата седница. Советниците денеска расправаа и главно дадоа зелено светло за овие материјали. Предлог кварталниот извештај за извршување на буџетот на општината за 2018-та, третиот квартал, предлог планот за програма за развој за на оваа година, предлог годишната програма за поставување на времени објекти на подрачјето на општина Кавадарци за 2018 година, за што побараа образложение од административната служба при локалната самоуправа Кавадарци, истото го добија. На седницата денеска се разгледуваше и предлог програмата за изменување и дополнување на програмата за уредување на градежно земјиште на просторот на општина Кавадарци, истата беше усвоена. На седницата без дискусија беше усвоена и програмата за одржување на локалните патишта и улици на подрачјето на општината во зимски услови за тековната 2018 и 2019 година или популарната зимска служба. Едногласно без дискусија беше донесена и предлог програмата за дочекот на нова 2019 година. Од материјалите од денешната седница исто така одделуваме дека беше разгледана и усвоена програмата за контрола на популацијата на бездомни кучиња, за заштита и благосостојба на животните, третман на бездомни кучиња, односно нерегистрирани кучиња затекнати на јавни површини без присуство на сопственикот за наредната 2019 година, како и предлог одлуката за утврдување на потребата од донесување на нова урбанистичка планска документација за објекти надвор од планскиот опфат, за што имаше и соодветна дискусија. На оваа седница беше донесена и програмата за изменување и дополнување на програмата за активностите на општината во областа на млади и спорт за 2018 година, а со одредени дискусии на советниците, исто така денеска на дневен ред беше и предлог програмата за изменување и дополнување на програмата за изработка на урбанистички планови за општината за тековната 2018 година. Покрај ова, од материјалите што беа на дневен ред на денешната седница за информирање на јавноста, уште ги наведуваме. Програмата за обезбедување на бесплатно користење на лизгалишта за мраз за ученици од основните и средните училишта, предлог одлука за трансфер на финансиски средства во износ од 500.000 денари од буџетот на општината за 2018 на јавното претпријатие за стопанисување со спортски објекти Мито Хаџи Василев Јасмин, одлуката за утврдување на изгледот на фасади на објектите во централното градско подрачје, одлуката за организирање и дефинирање на услови за доставување на стоки на подрачјето на град Кавадарци, предлог одлуката за примање на донација на материјално добро, метални столпчиња за тротоари од фирмата Кожувчанка, потоа исто така донација за метални столпчиња од фирмата Бошава и примање на донација за материјално добро, метални столпчиња за тротоар од фирмата Метал Апостолов, како и одлуката за примање и давање на донација за материјално добро на територијалната противпожарна единица од страна на Дрекстер Мајер Кавадарци. Освен тоа, на денешната седница беа разгледани и други материјали за кои РТК ќе обезбеди соодветен простор во наредниот период.